Во акцијата Ден на дрвото се вклучија и политичарите. Во Штип садници засадија дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на општината. Во текот на денешниот ден ќе бидат засадени над 2 милиони и 600 илјади садници, од кои што во Штип и околината на Штип околу 50 илјади садници ќе бидат засадени. Исто така, во самиот град ќе бидат засадени уште околу 1000 садници. А овој проект е значаен исто така бидејќи ја подигна и свеста кај граѓаните на нашата држава, меѓутоа и особено најбитно кај најмладите за значењето и суштината на истиот, за неговата смисла за заштита на нашата животна околина. И понатаму ќе го продолжиме овој проект и во годините кои што следат со оглед на позитивните ефекти и аспекти кои што ги има истиот. Тоа јавното претпријатие има обврска секоја година да засадува најмалку 1000 дрвца, значи, во самиот град. Оваа година планираме да направиме доста дрвореди, и тоа дрвореди во делот од 8 ноември па до населбата Стар Караорман. Потоа во населбата Сењак, на улицата Анте Банина и покрај улицата Анте Банина до населбата Баби, до Три чешми комплет нов дрворед, да го обновиме дрворедот кај Три чешми до Сушево и нормално да ја обновиме комплетно структурата на дрвја покрај Брегалница и тоа новата велосипедска и пешачка патека која ќе оди од 8 ноември до населбата Балканска. Таа е некаде околу 3,4 километри. Од двете страни треба да бидат засадени некаде околу 500 дрвца.